Над 3 милиони повеќе од дозволеното потрошил директорот на јавното предпријатие Плачковица Карбинци, потенцираа денеска преку писмено соопштение од Обштинската организација на СДСМ Карбинци. Оттаму велат дека директорот направил загуба во тековната година од над 50.000 евра. Според податоците од завршната сметка, па бараат разрешување на директорот. Во моментот сметката на комуналното предпријатие е блокирана, директорот за своето работење во период од 16 месеци нема ниту еден квартален извештај поднесено до Советот на Општина Карбинци. Вработените веќе трети месец работат без плата и платени придонеси, обврските према добавувачите тешко се плаќаат. За разрешување и надминување на оваа состојба предлагаме разрешување на директорот и поставување на нов директор согласно Законот за јавни предпријатија, свикување на седница на Советот на Општина Карбинци, на која треба да се најдат следните точки на дневен ред: разрешување на членовите на Управниот и Надзорен одбор во комуналното предпријатие и назначување на нови членови согласно Законот за јавни предпријатија, како и да се понуди програма за санација и покривање на загубата во јавното предпријатие, пишуваат од СДСМ. Доколку ова не се случи во најбрз срок, одговорноста за понатамошното работење во комуналното предпријатие ќе биде кај градоначалникот на Општина Карбинци, потенцираат од СДСМ. На ова градоначалникот Паунов во телефонски разговор вели дека повторно станува збор за лаги и манипулации изнесени од страна на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Кај јавното предпријатие Плачковица, кога дојдовме ние како ново раководство, затекнавме долг од 350.000 евра или некаде над 20 милиони денари, кои што беа неподмирени обврски кон добавувачи и најголем дел кон добавувачи на електрична енергија. Оно што во минатата година се случуваше, единствена ставка каде што имаме зголемување на обврските е токму она потрошена електрична енергија. Знаете поради кои причини, имено се зголеми самата цена на струјата некаде од 3 до 4 или 5 пати во однос на предходното време, така што единствена зголемена ставка е токму ова за електрична енергија и оној дел нормално за покачувањето на платите кон вработените. Што се однесува кон вработените и кон врските за плати на доместоци, тие се во целост исплатени, иако имавме еден период каде што навистина поради врските кои што тие ги оставија кон добувачите, ние ги доцневме тие плати. Недомакинското работење, одлика на СДСМ, сумираше за крај Паунов.